Тајмингот на оваа денешна трибина се совпаѓа со европските избори за пратеници во Европскиот парламент, кој што, како ни е познато на сите нам, се одржа од 22 до 25 мај во Европската унија. Ова го забележав од причини што на овие избори како победници излегоа екстремно десничарските партии во рамките на Европската народна партија, меѓу кои најмногу, ако одиме поединечно по земји членки, најмногу се издвои партијата на Националниот фронт на Марин Ле Пен во Франција. Како пример, ќе ја земеме токму оваа земја, оваа партија на Националниот фронт. Зошто? Пред се, затоа што во изборната кампања ја користеше сликата на една млада имигрантка од Косово, која во исчекување да добие хрватски пасош, изјавува дека е среќна, што со него ќе биде слободно и слободно ќе може да се движи во Унијата. Одговорот кој што следеше на тој, кој воедно беше и слоганот на Националниот фронт, на партијата за Националниот фронт, беше: ако не го сакате ова, гласајте за нас. Франција на французите, за французите и со французите. Имено, ваквиот политички земјотрес, така наречен од францускиот премиер Мануел Вал, што се случи во Европскиот парламент, е дочекан како голем удар не само за политичкото расположение и уредување во поединечните земји членки, туку и како удар за целата Европска унија и за нејзината иднина како таква. Зошто го говорам ова? Ова го говорам бидејќи националистичкиот пристап кој ќе се пласира во Европската унија ќе влијае во водењето на политиките и врз донесувањето на одлуките, од кои највеќе би страдале политиката за миграција и проширување и секако иден би настрадало расположението на земјите членки во нивниот третман врз собствените малцинства, било да се автохтони или од неавтохтоно потекло. И секако ова би придонело и ќе придонесува за се зголеми евроскептицизмот кој веќе присутен низ одредени членки на Унијата. Сума сумарум, поврзувањето со денешната тема на дискусија, за кој учесниците се добродојдени да прокоментираат од аспект на своето место и положба во конкретната земја, е дека изборните резултати ќе представуваат пресвртна точка и кочница не само за Република Македонија, која се наоѓа некаде на патот да ги оствари своите аспирации за европската интеграција, туку и ќе представуваат пресвртна точка и за заштитата на македонското малцинство во соседните земји. А сега му давам збор на денешниот прв говорник, доктор Стојко Стојков од Омо Илинден, Пирин, Бугарија. Прво сакам да се заблагодарам на организаторите и иницијатори на ова убава трибина, а тоа е Центарот за правно-политички истражувања. Сакам да се заблагодарам и на сите вас што дојдовте овде, што не почестивте денес за вашиот интерес. Тој ни дава некоја надеж дека македонските малцинства не се сосема заборавени, барем не во Македонија, ако се заборавени во Европската унија. Се спомна, а и тоа е доста често среќаван слоган, дека малцинствата се мостови меѓу државите, мостови за пријателство. И јас многу би сакал денес да зборувам за македонското малцинство како мост кој што не води кон едни добри односи, кој што ги унапредува односите меѓу Македонија и Бугарија, но за жал тоа е невозможно од причини кои што се надвор од мојата мок, едноставно тоа не е вистина. Но би сакал да ја продолжам споредбата со мостовите, бидејќи мостовите навистина поврзуваат во време на мир, но тие исто така се претварат во точка на отпор за време на судири и агресија, и како такви стануваат објект на оспорување и уништување од страна на било на агресорот, било од страна на тој што ја брани границата. Па така има некоја тенденција, сум слушал, дека нашите малцинства се јавуваат некој терет по патот на Македонија кон Европската унија и еден вид дајте да го разурнеме овој мост за да не биде по-лесно. Тука и коментирам сосема кратко, терет за Македонија по патот кон Европската унија не е македонското малцинство во Бугарија или во Грција. Терет е македонската нација, од која што тие се дел. Терет навистина е политиката на овие две земји кои што негираат македонска нација, македонски јазик, македонска историја и како такви македонските малцинства испаѓаат најголем трн во око, испаѓаат една најголема препрека против овие агресивни политики и како такви се објект на секаков вид омаловажување, понижување, обезвреднување дури и, да го речеме, агресија.
Зошто? Затоа што со самото свое постојане тие ги демантират националните митологии кои што постојат во овие земји, кои што се официјално прифатени. Со самото тоа тие спречуваат политика родена од едни национални митови и соништа од 19 век, кои што за жал се уште многу официјални кругови во Бугарија, а мислам Димитри ќе се согласи дека и во Грција, сакат да ја наметнат во 21 век. И од гледна точка на овие националистички и многу влијателни кругови, да се биде македонец е нешто неправилно, но додека на вас овде присутните тие може да ви простат како на луѓе кои што не сте имале шанса да ја разберете вистината во наводници. За нас кои што живееме на нивна територија нема прошка, нашиот греф е смртен. Ние сме имале шанса да ја спознаем нивната вистина и сепак не сме ја прифатиле, а сме останале тоа што сме останале македонци. Сега, конкретно за македонците во Бугарија. Од 136 години има луѓе со македонска самосвест во Бугарија, тоа е од времето од кога е создадена Бугарија во 1878 година. 102 години од како Пиринска Македонија е во границите на Бугарија. За целиот овој долг период, само околу 10 години е признавано постојање на македонско малцинство. И само половина учебна година македонците имале шанса да учат македонски јазик и историја во неколку десетици училишта. Мислам дека за сите е јасно дека тоа ни најмалку не е доволно за да создаде, ниту пак да одржува македонска самосвест, и сепак македонската самосвест се одржува дури наспроти тоа што јазикот, за разлика од Албанија и Грција, не е факторот за разграничување, премногу е близо кај нас, се одржува и е регистриран на сите пописи од 1946 година до сега, стигнувајќи својот врв во 1956 година 187.000 и до последниот попис од 2011 година во кој што не има само 1600. Како стигнавме до 1600, многу може да се каже, сосема накратко, како факт. 730.000 луѓе на последниот попис во Бугарија не се имат изјаснето за својата национална припадност. А тие се немат изјаснето во 99% од случаите затоа што никој не ги прашал. Најчесто луѓето беа пишувани бугари или воопшто не беа пишувани никако. Еве на таков начин се стигна до тоа да има 1600 македонци во Бугарија. На прашањето што редовно ми го поставуваат колку се македонците во Бугарија, јас одговарам вака: никој не знае, а никој не знае не по наша вина, а по вина на државата која што води негаторска политика и прави се што е возможно за да не се знае точна бројка и да нема вистинска можност за самоопределување. Но сепак некој би рекол тоа е некој вид признавање. И навистина така зборуваат и бугарските представници кога ќе бидат притиснати од различни структури во Европа, во Советот на Европа, кога ќе биде побарано од нив признавање, тие велат: па еве, на пописот ги има, какво друго признавање треба? Нели не постои специјален механизам за признавање? Дали е тоа така? Тоа не е така. Не е така. Официјалниот став на Бугарија е дека македонско малцинство нема и не може да има. Тоа е сосема јасен и точен став. Од каде доаѓа тоа недоразбирање? Тоа доаѓа од едно специјално, типично за Бугарија сваќање на народноста како објективна категорија, која што не зависи од самоопределбата на човекот. Народите според тоа може да се разликуваат како што се разликуваат мајмуни од свини, но колку и да сака една мајмуна да се направи на свиња, таа се останува мајмуна и нејзиното барање може да се третира само како мајмунлак. Токму така се однесува спрема нас. За нив ние сме објективни бугари и што сакаме да кажеме и не кажеме, што сакаме да направиме и да не направиме, ние установуваме за нив бугари кои што се прават на некакви непостоечки македонци. И правилниот однос према нас е како што би бил правилниот однос на еден добар стопан спрема свињата, да се однесува спрема неја како свиња. И тие се однесуваат како кон нас како кон бугари, ни дават можност да бидеме бугари, да се самоопределуваме како бугари, да изучуваме бугарски јазик и бугарска историја и соодветно не угодуваат на нашиот каприз да бидеме македонци, да учиме непостоечки од за нив македонски јазик и така натаму и така натаму. Во овој чуден поглед на свет нема место за самоопределба. Самоопределбата постои само како некој каприц кој што е битен само доколку се совпаѓа со објективната категорија на народот кон кој што соодветниот човек припаѓа, а ова објективна категорија ја одредува кој? Ја одредува официјалната наука, официјалната политика во Бугарија. А за неја македонци едноставно нема.
Тоа, меѓутоа, е поблагата варијанта, односно спрема нас како кон луѓе кои што се заблудени, тоа се уште се поднесува. Многу потешко е, а тоа е ставот внатре во Бугарија, кој што влада е дека всушност ние сме некој вид предавници, ние сме некој вид родоотстапници, чие што неверојатно предавни, што да се прават, какви што не се, доаѓа од тамо што се платени од некоја странска држава. Па така целото наше делување, целото наше дејствување се прифаќа како предавништво, како некоја загрозување на интегритетот на Бугарија. И се толкува како некоја вина од странска држава, која што се зема за виновна и тоа најчесто се разбира Република Македонија, е обвинета за тоа, без разлика на тоа што таа е прилично незаинтересирана била во годините, или дури се оден уште по-фантастични обвинувања, се обвинува Србија, дури Грција се обвинува за нашето постоење и делување, САД, Русија и така натаму. Од тоа има многу негативни последици за македонското малцинство. Едно да ја кажев, се третираме како предавници и сме постојан објект на говор на омраза кој што никој не го санкционира. Секој може да излезе во телевизија, да каже што сака, да повика што сака, дури да бидеме убивани, никој нема да му направи забелешка. А во случаите кога сме пробале преку суд да си побараме заштита, судот одбива да ни даде било каква заштита. Од тоа се гледа колку сме равноправни граѓани. Исто така не може да регистрираме никакви организации или партии, затоа што тоа се смета како структури кои што сакаат да спроведуваат антибугарска политика. Без разлика што никој никогаш нема направено реално нешто против законите, против Бугарија. Ние сме криви затоа што постоиме, сме македонци, не затоа што сме направиле или не сме направиле нешто. Властите се разбира одбиваат секаков диалог со нас, зошто би правиле диалог со луѓе кои што или не постојат, или ако постојат како предавници. До пред 7 години немавме можност ниту цвекнење на еден споменик да поставиме, слава Богу, сега тоа не е така. Нема ниту едно од правата кои што се предвидени во рамковната конвенција не е дадено на македонското малцинство. И тоа, а тоа е многу важно, не е проблемот што не е признаено. Проблемот е што Бугарија официјално, и мислам дека видовте сите, на сите нивоа негира дека постои македонско малцинство. Затоа е потребно официјално да се признае малцинството, за да се запре негацијата и да се свати дека тие што се македонци не се некако вид предавници и непријатели. За жал, само националисти и агенти на поранешната државна безбедност зборуваат по тоа прашање во Бугарија и го формират јавното мислене, па македонците се објект на исмејување редовно, не само ние, и овде македонците, сме објект на сатанизирање кое што стигнало до таква изолација има создадено, која што е неспоредлива дури со ситуацијата во Грција и во Албанија. Ниту една единствена партија не сака или не смее да има било какви јавни односи со нас, само тајни, само за изборите и само за да им дадеме гласови, само за тоа, за ништо друго. Проблемот, значи, се корени во еден многу краен национализам кој што е официјална политика, но тоа нема да го исцрпи темата, има и подлабок лош проблем кој што е, а именно тоа се има претворено во индустрија, тоа е начин на кој што може да се источи државниот буџет и да се дарат за борба, за заштита на нешто кое што никој не го загрозува, за заштита на националните интереси на Бугарија против нас и како што има кажано еден поранешен бугарски премиер, ако во Италија државата има мафија, во Бугарија мафијата има држава, исто така и мафијата се има замешано и таа има своји одредени интереси да не се интегрира Македонија брзо, да има простор на Балканот каде што да може да се делува слободно од европските институции. Само за пример, од индустријата со давање на бугарски државјанства и од користењето на македонски имоти на македонските друштва од пред 1944 година, само тоа секоја година некоја и друга десетица милиони евра влегува во различни џебови на луѓе кои што не ги заслужуват и тоа не им припаѓа. Сега, што правевме ние? Ние имавме стратегија која што може да кажем во 4 точки. Точка број 1. Создавање на партија. Партија која што да даде можност во бугарскиот политички систем, во кој што од 360 партии ниту една не признава македонско малцинство, да има кој да зборува за македонците, да дадеме шанса на македонците самите да гласаат во таа тајна собичка, да им дадеме можност да еден вид да се изјаснат како македонци и преку влегувањето во системот внатре да го почнеме тој диалог кој што властите го одбиваат со нас,
да се заштитиме по еден легален начин. Тоа се види дека државата одби. Нема да биде тоа. Не може. Преку судот во Страсбург. Наистина, се што постигнавме, го постигнавме преку судот во Страсбург. Но, и тук имаше два проблема. Првиот е што реализацијата на пресудите во Страсбург се надгледува од Комитетот на министрите една абсурдна ситуација, бидејќи тоа е како советот на осудените да надгледува извршувањето на пресудите. Комплетен абсурд. Така што ние стигнаме до ситуација кога тој Комитет на министрите прво подржуваше дека нашата партија, за да се исполни пресудата за Страсбург, треба да ја биде вратена регистрацијата, а после 2 години кога виде дека не може да ја влијае на Бугарија, го зеде спротивниот став дека не мора да се врати регистрацијата и така пресудата е исполнета. Но уште полошо е тоа што сега се случува. Комитетот, се извинувам, Судот за човекови права е пред комплетен банкрот, не финансиски, а морален. Бидејќи само претходната година над 60.000 жалби се отфрлени без реално разгледување, се отфрлат на ред жалби само и само да се скратат општиот број на жалби кои што се неверојатно многу, над 160.000. Така што сега веќе е среќа воопшто ваша жалба да биде разгледана од судот. Ако тоа продолжи, може да кажеме дека веќе нема да имаме суд за човекови права. Така што ово отпадна. Се обидувавме преку Европската слободна алијанса, во Европскиот парламент, постигнавме некои успеси и ни остана последното, а тоа е преку меѓународни организации, преку Комесарот за човекови права, ЕКРИ и така натаму, во сите нивни извештаи и препораки до Бугарија да фигурираат нашите барања и во тоа навистина сме успеале и продолжуваме во тој правец. А нашите барања какви се? Ние не бараме ништо кое што е антизаконско. Ние бараме да запре негацијата, да запре говорот на омраза, да започне да се регистрираат македонски организации нормално како сите други, да може да влеземе ние како внатре во системот и како равноправни граѓани на државата да се бориме за своите права и слободи. Ние сакаме диалог и многу пати сме го барале, но така и не сме го добиле и бараме, се разбира, рамковната конвенција да биде применета спрема сите македонци. И на крај сакам да кажем уште нешто. Многу пати ми се случувало луѓе да ми кажуваат дека нашата борба е восхитувачка, нашата борба е света. Јас не мислам баш така. Јас мислам дека ние водиме најабсурдната борба во светот. Тоа е борбата да докажеш дека постоиш. Дали може поголема глупост да постои од тоа? Но сме приморани да го правиме не затоа што сакаме да бидеме интересни, на тоа не приморуваат реалностите во кои што живееме. Ви благодарам.